Почитувани гости, драги пријатели, другари, роднини, добро вечер и добродојдовте. Јас ќе бидам краток и јасен, зашто времето е кратко, а останавме на патот гладни и жедни. Господин Кукулев и Бате не опија со боемлок, историја и ќејфови. Мене не ми остана ништо друго освен да им се заблагодарам на сите оние кои дадоа несебична поддршка на нашите идеи, на сите оние кои ни позајмија алат, на сите оние кои ни позајмија ум и на сите кои веруваа дека нашиот начин на угостителство може да функционира. Во овој свечен миг сакам да упатам посебна благодарност до нашиот тим, кој е присутен со нас овде вечерва, и да напоменам дека ние сме комплетно бескорисни без нив. Изгинаа со нас изминативе години, делевме и добро и лошо, и многу често во текот на денот поминувавме повеќе часови со нив, отколку со семејството дома. Тоа ги прави и нив дел од семејството, бидејќи лебот го печалиме рамо до рамо. Они имаат огромна улога во нашето растење денес, во модернизацијата на работата, а сепак грижливо ја зачуваа велешката традиција. Дел од нив делат со нас многу години, а вечерва сакаме да подариме едно мало внимание на оние кои јубилејно се 10 години со нас. Благодарност до човекот кој 10 години живци губи со нас во сите убави моменти, во пијанки, во дружби, во веселби. Миле Пјаков. Го повикувам на сцената. Имаме уште една благодарност до еден гениален полициски ум, кој ни благодари и нам што го трпиме 10 години, а и ние му благодариме нему што не трпи повеќе од 10 години. Јордан Андоновски. Повели, Јордан. Се ѕвезда до ѕвезда. Е, па, другари, од мене толку, повелете на скара, повелете на коктели, повелете на пиво, на вино, на музика. Спремни?